Благодарам, председателе. Почитувам колега Газмен Талиев, значи прво не бевте во право кога во вашето излагање рековте дека владата не работи ништо кога се во врска со обновливите извори на енергија. Значи прво треба да знаете дека владата донесе и стратегија и акционен план и уредба за обновливи извори на енергија. Исто така сакам да ве потсетам дека дел од работите кои што оваа влада го сработи токму во овој дел се и неколкуте огласи кои што беа за изградба на мали хидроцентрали. После тие огласи се издадени некаде 67 дозволи за градба на мали хидроцентрали, а 11 хидроцентрали се веќе практично готови и работат, а дел од останата бројка се во фаза на изработка. Исто така сакам да потенцирам дека Македонија како земја е должна до 2020 година 20% од својата енергија да биде токму од обновливите извори на енергија и токму сите тие стратегии и акциони планови одат во таа насока, во реализација на таа бројка. Ова е во оној прв дел од вашето излагање. Исто така сакам да ви реплицирам во делот околу цената на електричната енергија за домакинствата, нешто кое што е можеби најболно за секое македонско семејство. Значи, сакам да ви кажам дека Македонија како земја, која што, како што и сам рековте, увозно зависна, има една од најевтините цени на електричната енергија по киловат час спрема домакинствата. Единствено поевтино од нас има Србија. Јас затоа сакав да ви реплицирам во делот околу цената од две причини. Прво, најскапа струја на Балканот има Словенија, иако Словенија, која што има и атомска централа, сите знаеме дека атомската енергија е најевтина енергија, има цена од 11,49 евроценти. И треба да знаеме дека Словенија прво не само ќе ги задоволува потребите за своите потреби како држава, туку е извозник на електрична енергија во Италија. И да не одиме до Словенија, една соседна наша земја, тоа е Бугарија, која што исто така има производство на електрична енергија од атомски централи, тоа се атомските централи Козлодуј, има цена на електрична енергија која што е 30% поскапа од електричната енергија во Македонија, иако Бугарија важи за една од најголемите извозници. Така да сакам да кажам дека одредени работи навистина во оваа интерпелација не држат од страна на опозицијата.